Техничката министерка за труд и социјална политика Фросина Ременска со нов гаф. Побарала службено обезбедување кое не и следува, пишува порталот Курир. Ременска се повикува на член од законот кој не пропишува обезбедување за министерот за труд. Согласно уредбата во член 4 се наведени личности на кои им следува обезбедување, а тоа се претседател на држава, претседател на собрание, претседател на влада, министрите за внатрешни работи, одбрана и правда. Никогаш на министерот за труд не му следувало полициско обезбедување и досега ниту еден министер не побарал, ниту пак користел. Ова е уште едно прекршување на законските и подзаконските акти, барање спротивно на уредбата и законот. Со ова, како што пишува Курир, Ременска наместо да ги решава проблемите на граѓаните, сака да згрижи уште еден партиски војник во полицијата, како нејзино обезбедување на државен трошок. Инаку претходно Ременска го прекрши законот со поставување на надворешно лице кое не е вработено во министерството, а може да има пристап до личните податоци на примателите на социјална помош, социјално загрозените, пензионерите и сите останати граѓани. Со тоа внесе хаос во министерството, на што реагираа пензионерите и социјално загрозените лица, кои изјавија дека не сакаат партиски војник да има пристап во нивните лични податоци.